Првото прашање доаѓа од телевизија Телма и Канал 5. Станува збор за слично прашање. Дали ќе ја поддржите уредбата на министерката Рената Десковска на партиите да им се укине годишното финансирање, што треба да се исплати оваа година? Секако дека СДСМ, како одговорна партија, во овие сериозни времиња и предизвици за сите нас, како граѓани, го поддржуваме предлогот на министерката за правда Рената Десковска, затоа што сметаме дека тоа е чин на солидарност и дека таква солидарност на дело треба да покажеме сите политички чинители во нашата држава. Со предлогот, наместо парите да се трошат и да завршуваат кај партиите, треба да завршат во државата, за граѓаните да не изгубат ниту едно работно место, секако тие средства да се употребат за здравствена заштита на граѓаните и ние сме оптимисти дека таквиот предлог ќе најде на поддршка од сите, ќе повторам, од сите политички чинители во нашата држава.